Годишен извештај за извршените ревизии и за работата на Државниот завод за ревизија за 2024 година. Вложувањето во знаењето и вештините на човечките ресурси останува наш водечки принцип, затоа што тоа е инвестиција која секогаш се исплати, за институцијата, за државата и најмногу за граѓаните. Годишна програма за работа на Државниот завод за ревизија. Во текот на годината се извршени 88 ревизии. Клучни резултати од работењето на Државниот завод за ревизија. Извршени набавки за кои не е спроведена постапка за јавни набавки. Неподмирени обврски кон добавувачи. Со извршените ревизии согласно годишната програма за работа на Државниот завод за ревизија, остварена е значајна додадена вредност. За секој еден буџет на Државниот завод за ревизија, обезбеден е поврат во буџетот на Република Северна Македонија и буџетите на општините во однос 1 спрема 18. Односно еден буџет на Државниот завод за ревизија обезбедува поврат во буџетот на државата и општините во износ од најмалку 18 буџети. Ненаплатените, помалку пресметани и уплатени средства во буџетот на државата, општините, како и уплатените средства во текот на ревизијата изнесуваат 3 милијарди 515 милиони денари, односно 57 милиони евра. Ревизии низ бројки. 132 ревизорски извештаи. 1240 наоди и прашања детектирани со ревизиите. 239 субјекти опфатени со ревизиите. Ревидирани јавни приходи и расходи. Дадени препораки и превземени мерки. Вкупниот број на дадени препораки изнесува 882. За 397 препораки е изминат рокот од 90 дена за доставување на повратни информации. До 2024 година посетеноста на веб страната е зголемена за 460% или за 4,6 пати во однос на 2020 година. Задолжување со заеми, грантови опфатени со ревизијата на основен буџет. Процес на ревизија. Области и приоритети на секторите кои вршат ревизија. Државен завод за ревизија. Чувар на јавните средства. За повеќе информации посетете ја нашата веб страна.